Собранието ќе се распушти во четврток на 14 април, најави денеска првиот парламентарец Трајко Велјановски. Веќе во петок ќе се распишат предвремените парламентарни избори, кои премиерот Груевски ги најави за 5 јуни. Додека не заминат на одмор, пратениците ќе имаат обврска утре да го изгласаат новиот председател на Државната изборна комисија и оставниот амандман број 32 во делот на екстрадиција. Денес и утре ќе се собираат подписи од страна на пратениците за да се стави точката на дневен ред на седницата в четврток. Велјановски изрази надеж дека сите пратеници и од власта и од опозицијата ќе ја подпишат иницијативата. Да дојдат кога се гласа председател на Државната изборна комисија, затоа што е нивни предлог, и у крајен случај да дојдат на седницата што ќе биде закажана у четврток, кога ќе се расправа по одлуката за распуштање на собранието, да ги кажат своите ставови за да можат граѓаните на Република Македонија да одберат од она опција која што смета дека им е приближно кон нив. Се поизвестно е дека опозицијата нема да се врати во законодавниот дом, ниту да го поддржи нивниот кандидат за ДИК, ниту пак да го поддржи распуштањето на собранието. Нова демократија веќе најави дека во собраниската сала ќе влезе само за да го изгласа распуштањето. Гласање за парламентот да се распушти најавија и од ДПА, кој скоро две години се надвор од собрание. Да, и јас самиот ќе учествувам. Тоа е дел од заокружувањето на нашите активности кои за цел има ова собрание што побрзо да замине. Денеска присутните пратеници расправаа за предлог измените во изборниот законник и законот за пратеници. На координацијата дојдоа само представници на ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ.